Добра вечер и добро дојдовте на затварањето на 15-тиот филозофски филмски фестивал. Добро дојдовте во кинотеката на Македонија, нашиот домаќин овие 7 дена. По 7 денови пријателствување со философијата и филмот, изгледани 30 филмови од сите фестивалски програми. Вечерва сме тука да го заокружиме јубилејното 15-то издание на филозофскиот филмски фестивал, со прогласување на добитниците на наградите Златен буф, со проекција на филмот Витгенштајн на Дерек Джарман, придружено со видеообраќање на нашиот пријател, соработник, философ, поет и дипломат Ернесто Ередеро дел Кампо, кој го прикажуваме постхумно и во негова чест, како и во чест на соработката која неколку години соред ја имавме со него. 15 години филозофски филмски фестивал и водени од годинешното мото провокативен, полемичен, поетичен, се надеваме дека продолживме да провоцираме, продолживме да полемизираме, ја продолживме поезијата, ја продолживме песната која е токму диалог меѓу за нас двете најзначени дисциплини, философијата од една и филмот од друга страна. Да се опстане 15 години во оваа земја не е лесно и не е лесно да се одржи традицијата на провокација, традицијата на боцкање, на полемика, на диалог, на поезија, на интерес за уметност и да се одржи воопшто уметност, а при тоа да се прескокнат безброј сопки, пречки, институционални и воинституционални неприлики, лични проблеми, да се помине преку животот, па дури и да се помине преку смртта. Но ете сме тука, се уште, без разлика дали сме поканети или не, важно сме очекувани, ненаметливи, а потребни, малку сме уморни, но подготвени и ентузијастични. Како бездна, како звезда, како константна провокација, полемика и поезија. Оти смислата на постоењето на овој фестивал е тоа. Смислата на животот ли е тоа? И после 15 години, што? Што ќе следи после 15 години? Не знаеме ниту ние, но сме сигурни дека сега заокружуваме една целина, еден циклус од работа, цела една деценија и една половина. А од следната година може би исто, може би поинаку, а тоа зависи и од нас, и од сите околу нас, тоа зависи и од вас. 15 години филозофски филмски фестивал има одлични поддржувачи на кои сме неизмерно благодарни. За целосната поддршка, помош, финансирање, соработување, другарување, и сега дозволете ми да ги набројам. Вака, од институционалните поддржувачи, тука се Универзитетот Свети Кирил и Методи во Скопје и Филозофскиот факултет, каде што пред 15 години започна овој фестивал како иницијатива на студентите по философија. Потоа кинотеката на Македонија како наш домаќин 100 години наназад. Понатаму British Council, со чија поддршка ја остваривме ов програмата на годинешното издание на фестивалот. Амбасадата на Кралството Шпанија, кој веќе неколку години се поддржувачи и соработници на фестивалот, со кој годинава го возможивме филмот од средношколската видеолектира во рамки на едукативната програма, како и омажот на нашиот пријател Ернесто Ередеро дел Кампо, гостувањето на философот Мартин Ередеро Кампо и прикажувањето на вечерашниот и вчерашниот филм во ревијалната програма. Потоа тука се и италијанската амбасада, со чија помош ја остваривме ретроспективата на филмовите на Пиер Паоло Пазолини. Останати соработници ни се и списанието Синефилософија од Турција, за која организиравме проекцијата на краткометражен турски филм. Понатаму културно-информативниот центар, каде што одржавме едукативната програма за средношколци. Музејот на современа уметност, каде што го прикажавме документарецот Љубовни заседанија од Пазолини. КСП Центар Јадро, кои беа наши домаќини за работилниците за млади и ОВ програмата. Универзитетот Европа Прима, Факултетот за драмски уметности, Сдруженијето за афирмација на младинската култура, Култура Бета, издавачката куќа Азбуки, уметницата Сонја Чингарова Фотева, Хотел Цара, Горска, Камник, Дукат, Мартини. Ги поздравуваме и нашите медиумски покровители, ТВ24, Нова Македонија, Слободен печат, Канал 103, Умно, Окно, Трн и Кајгана. Нови фестивал немаше да биде ова што е, ако зад него не стоја и 20 на луѓе кои неуморно работат во текот на целата година и сакам едно огромно благодарам и до тимот. Ѓорги, Љупчо, Сладјан, Виктор, Марија, Александар, Моника, Мирјана, Кирил, Дејан, Ивана, Атанас, Мартин, Кети, Катарина, Владимир, Теодор, Тони, Боби и сите волонтери.
така, сега пред проекцијата на Витгенштейн, ред е да ги прогласиме добитниците на Златните бубови за најдобар долгометражен и најдобар краткометражен филм според жирито, да го прогласиме добитникот на специјалното признание Стефан Сидовски Сидо за краткометражен филм, како и добитниците на плакетите Златен був за најдобар долгометражен и краткометражен филм според гласовите од публиката. Годинешната жири комисија имаше задача да ги одбере најдобрите филмови од двете селекции, како што кажа веќе, а таа беше во состав на доктор Мартин Ередеро Кампо од Универзитетот Ваљадолид во Шпанија, Кумјана Новакова, македонска филмска авторка, кураторка и предавачка, како и Хасан Сердар Гергелиоглу, соработник од списанието Сине философи од Турција. И тие ги донесоа следните одлуки. Тука ќе го поканам Мартин Ередеро Кампо да ги прочита и образложенијата. Океј. Значи вака, за најдобар краткометражен филм, жирито го прогласи филмот Горчлива трпеза или Паста негра на режисерот Хорхе Тиелен Арманд. Го поканувам Мартин, кој веќе го поканив, само јас го утнав сценариото, да ја прогласи, тоест да го прочита образложенијата. Повеле. Armand's Pasta Negra is a devastatingly intimate portrait of displacement that transforms a simple packet of pasta into a profound symbol of both survival and sacrifice. What makes Pasta Negra truly exceptional is how it transcends the specific context, Venezuela's collapse, to speak to global crisis of migration and scarcity. Следно, треба да го соопштиме добитникот на специјалното признание Стефан Сидовски Сидо, награда која е воведена во чест на покојниот професор Сидо, кој беше верен соработник на Филозофскиот филмски фестивал, како и еден од најактивните аматерски режисери во Македонија. Добитникот на ова признание, покрај плакетата, добива и уметничка слика од уметницата Сонја Чингарова Фотева. Специјалното признание Стефан Сидовски Сидо го добива филмот Возвишени врвови или Under the Mountain Shadow на режисерот Диого Салгадо. Мартин, повели. Under the Mountain Shadow is a meditative short film that grapples with themes of isolation, impermanence, and the silent imposition of nature on human consciousness. The film's treatment of youth, whether explicit or allegorical, deepens its existential questions. If youth is present as a figure of hope, its fragility is tragic. If it is absent, its absence is even more haunting. The mountain shadow could either be swallowing youth or being subtly eroded by it. Режисерот ни испрати и куса изјава за благодарност, која сега ќе ја прочитам. Вели вака: Длабоко сум почестен што го добив специјалното признание Стефан Сидовски Сидо на Филозофскиот филмски фестивал. Ова признание има особено значење во времења како нашево, кога политичките и моралните превирања често оставаат малку простор за тивка рефлексија. Затоа, овој фестивал е толку витален, тој инсистира на моките на мислата, создава простор каде филмот не е само гледан, туку и преиспитуван, предизвикуван и повторно замислуван. Филозофскиот филмски фестивал не го одвојува филмот од животот. Тој не поканува да се соочиме со етичките, екзистенцијалните и естетските димензии на човековото битие преку објективот на кинематографијата. Возвишени врвови беше создаден од место на тишина и неизвестност, една медитација за дислокацијата, трудот и тежината на пејзажот. Никогаш не замислував дека ќе одекне во ваков контекст, но сум благодарен што пронајде дом меѓу филмови кои се осмелуваат да поставуваат тешки прашања. Благодарам на жирито, на целиот фестивалски тим и на сите што го поддржуваат овој редок и храбар простор каде што филмот и философијата се сретнуваат. Ви посакувам прекрасно продолжение на фестивалот. Со сета почит, Диого Салгадо. И за крај, од доделувањето на наградите од официјалната селекција на краткометражни филмови, останува уште да го соопштам добитникот на плакетата Златен був за најдобар краткометражен филм според вашите гласови, гласовите од публиката. Станува збор за филмот Барајки рече заборавив или Looking She Said I Forget на режисерката Наоми Пасифик. Во продолжение да го погледнеме обраќањето на режисерката. Thank you so much for this audience award. It's really wonderful to get, on one hand, because
It's an award that comes directly from you, the audience. And on the second hand, because this film has to do with open relationships and non-monogamy, and so much of my background in that theme has to do with the philosophy which I read in my 20s, from Simone de Beauvoir to Byung-Chul Han. So it's really beautiful to receive this from you. Thank you. Следно, останува да ги прогласиме и наградените од официјалната селекција на долгометражни филмови, па така наградата Златен був за најдобар долгометражен филм според жирито оди во рацете на режисерот Мин Бахадур Пхам за филмот Шамбала. Замолувам еден аплауз и Мартин. Shambhala is a contemplative exploration of the human condition, drawing from Buddhist philosophy and existential thought. The journey portrayed is not merely geographical, but profoundly spiritual. The film reflects on suffering not as something to be escaped, but a transformative path toward understanding and peace. Through silence, ritual, and landscape, Shambhala invites us to confront impermanence, responsibility, and the nature of redemption. The film weaves a profoundly human narrative with striking visual composition, transporting to a remote landscape while grounding the story in universally relatable themes of grief, redemption, and inner peace. For its artistic integrity, emotional resonance, and cohesive vision, Shambhala is a deserving recipient of the Best Film Award. И ми останува уште да го прогласам добитникот на плакетата Златен був за најдобар долгометражен филм според публика и наградата оди во рацете на режисерот Метју Ранкин за филмот Универзален јазик. Честитки уште еднаш на сите наградени од името на целиот тим. И сега пред да завршам, сакам да ви се заблагодарам и на вас како публика кои наследевте овие 7 фестивалски дена тука во кинотеката и воопшто што не следите сите овие години. Пред да му го предадам микрофонот на нашиот гостен Мартин Ередеро Кампо, инаку роднина на Ернесто Ередеро дел Кампо, кој ќе ве воведе во вечерашната проекција, пред која ќе го погледнеме и видео излагањето на Ернесто, посветено на филмот Витгенштейн. Сакам да кажам уште нешто. Годинешното издание на фестивалот го носи мотото провокативен, полемичен, поетичен. Тоа се 3 зборови кои се содруваа и во личноста на Ернесто. Провокацијата и полемиката сме ги слушали, ќе ги погледнеме во видеото кое следи, но уште една значајна работа во неговиот живот и нешто што мене лично ме спојуваше со него беше поезијата. Па дозволете ми да го завршам ова обраќање со негова песна од стихозбирката Македонски погледи, која Ернесто ја напиша заедно со драгиот Марио де Роса, посветена на нивната средба, другарство и лично доживување на Скопје и на Македонија. Песната го носи насловот Без сеќавање. Меѓу едно и друго, совршени предмети без душа, а во распонот на светлината, животот се извива низ оваа јаснотија, шлапкајќи во својата конечност. И ти велам, запомни го ова галење, оваа песна, дури и да знаеш дека еден ден ќе ги нема во сеќавањата, дека целосно ќе исчезнат, како никогаш да не постоеле. И така ќе биде добро. Well, I will be very brief. I'll just dedicate some words to Ernesto. My cousin, Ernesto, would be very happy if he could see us all together celebrating his life and work in such a remarkable event. I think so because he was a devoted public servant for Spain, and he held Macedonia in a very special place in his heart. On several occasions, he told me that here he had spent some of the best years of his career, and I know for a fact that the Philosophical Society of Macedonia and this festival were a big part of it. He loved philosophy, poetry, film, and culture, and here he found a place where all those interests were together harmonically. For that, I'm glad to be here celebrating Ernesto's life and work among now friends,
And I am deeply thankful for your hospitality towards me and for putting this festival together. And I hope to be right when I'm say that I'm sure this is not the last occasion where we will meet. Thank you very much. И тоа е се. Живеете во филмот за последен пат на ово издание од фестивалот.